еднашка за секогаш да престанеме со имам човек секаде, имам пријателство, имам, таа ситуација не доведе до ова. За жал требаше да се собериме како заедница за вакво нешто, знаеш, наместо за убаво да се собериме. Ја бараме правдата за изгубените животи, односно тоа се деца наша генерација и мене лично многу ме повреди овај настан, не можам да размислувам на ништо друго, цело време ми е во мисли, тоа се деца наша генерација и како што викаат, секој ден може да е следен и сакаме да се стави конечно човечноста пред алчноста. Па, ние не сме биле свесни за тоа колку, дали се ставаме во опасност или не. А сега со оваа трагична случка сваќаме дека многу пати кога сме оделе во тие клубови или на концерти, дека сме се ставале во многу голема опасност и не сме биле свесни за тоа и тоа дека треба да се смени. Да се проверат сите објекти кои до денес што се десија, да не се заборават и да не се работи од случај до случај. Ова е последна шанса, или ќе не биде, или нема да не биде. Треба да се свесни дека младите или добиваат виза, или добиваат посмртница. Друго, ние не знам, не сме добили. Или се бориме да заминиме, или гиниме и гориме.